Денеска сум во посета на општина Тетово, на средба со раководството на нашиот општински комитет и истовремено на средба со нашите членови и поддржувачи. Навистина, секогаш е задоволство да се дојде во рамки на општина Тетово. Долги години, најголем дел од моите активности ги имам спроведувано на територија на изборната единица 6, така да со задоволство секогаш доаѓам во Тетово. Дојден сум да поразговараме околу досегашната имплементација на програмата, проблемите со кои што се соочуваат граѓаните на општина Тетово, кои што се од исклучително значење за нив во делот на секојдневното функционирање, а исто така и да поразговараме во насока на следните приоритети кои што како партија, како влада ќе ги имаме за периодот што следува и секако на еден начин сето тоа да го заокружиме прво со една голема победа на 11 декември, кога народот на Република Македонија ќе го даде вистинскиот одговор по однос на деструкцијата која што две години на еден начин ја креираше опозицијата и го измачуваше народот во Република Македонија. Ние сме решени дека на 11 декември со најголемата поддршка на народот ќе успееме да победиме, да оствариме историска победа, да обезбедиме 63 пратенички мандати заради утврдување и постигнување и понатамошно имплементирање на јасните програмски цели и приоритети на нашата партија, а на тој начин да обезбедиме стабилна влада која што ќе обезбеди на еден начин продолжување на сите реформи, но и отпочнување на многу нови кои што ќе значат развој на Република Македонија на секој ниво.